Може. Денеска во Обштина Новаци, поточно во село Гермиан, заедно со градоначалникот на Новаци и директорот на Пелагонискиот Плански регион, извршивме увид на еден проект кој што се реализира со меѓуграничната соработка со Грција. Ова е уште еден доказ дека меѓуграничната соработка одлично се интензивира помеѓу нашите две држави и практично и обштините, невладин сектор и другите институции спремни се да влезат и во третата фаза, во ИПА 3, која што ќе се имплементира за периодот од 2021-2027 година, за која што се предвидени неформално околу 40 милиони евра. Конкретно во Гермиан завршена е заштитното корито кое што го штити селото Гермиан од пораните дождови кои што нанесувале во минатото голема штета по имотот на овие жители. Благодарение на градоначалникот и на владата, јавните предпријатија, државни, Министерството за локална самоуправа во ова село се инвестирани милион евра, што е навистина голема инвестиција која што во Гермиан долги години наназад никој не инвестирал толку пари во интерес на овие граѓани. Навистина остануваат и уште канализационната мрежа да се регулира, со што Гермиан ќе стане модерно европско село, каде што жителите ќе живеат по сите европски стандарди. И вака треба да се однесува секој градоначалник за секое рурално место, да сите граѓани во државата имаат еднакви услови за живот. Баста.